Почитувани претставници на медиумите, градоначалникот на општина Газибаба, Борис Ѓоргиевски, со прекршување на правилата за работа на месни и урбани заедници, преку еден нетранспарентен начин се обидува да организира и спроведе избори за совети на месни и урбани заедници во општина Газибаба. Советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата по барање на граѓаните на општина Газибаба јасно се спротивставува на обидите да се организираат избори на кои граѓаните на општина Газибаба ќе не можат да го искористат уставно загарантираното право да избираат и да бидат избрани. Имено, градоначалникот Ѓоргиевски го определи денот за поднесување на кандидатури за членови на Советот и денот за гласање за членови во Советот на месни и урбани заедници да биде работен ден и истовремено се ограничи бројот на граѓани кои можат да поднесат кандидатури. Сметаме дека ваквиот начин на организирање на изборите не гарантира транспарентен процес во кој сите граѓани ќе имаат подеднаква можност да бидат избрани и забелешките на граѓаните ги оценуваме како конструктивни. Во таа насока, како советници на ВМРО-ДПМНЕ, бараме бројот, под еден, бројот на кандидати да не биде ограничен, се со цел секој граѓанин на општина Газибаба кој сака да се вклучи во облиците на местната самоуправа да има можност тоа да го стори и истото да биде подкрепено со 10 потписи од граѓани за поединечна кандидатура. И под два, денот определен за поднесување на кандидатури и денот определен за гласање да биде неработен ден. Ви благодарам.